Во рамки на посетата на Обединетите арапски емирати, премиерот Никола Груевски и владина делегација денес оствари посета на Стопанско-индустриската комора на Дубај, каде што се сретнаа со председателот на комората, а беа представени можностите за инвестирање кои ги нуди Македонија. Премиерот истакна дека од исклучително значење градењето и напредувањето на добрите политички односи, да биде проследено со интензивирање на економските односи меѓу Македонија и Арапските емирати. Целта на нашата посета е да ги унапредиме економските и политичките односи меѓу нашите земји. Всушност, ние немаме некој отворено политичко прашање, но преку повеќе контакти можеме да ги подобриме нашите врски, нашата политичка соработка и има многу простор да се подобри економската соработка. Сето тоа ќе придонесе да се подобри најпрво трговската размена, па потоа инвестицијската активност и другите форми на економска соработка. Тој посочи дека Македонија нуди најниски трошоци за правење бизнис во Европа, кои се карактеризираат со најнискиот даночен пакет и со најниска ефективна даночна стапка во светот во износ од 7,4%. Додаде дека хендикепот со малиот национален пазар е надминат со подпишувањето на договори за слободна трговија со сите земји од Европа, со кои се овозможува пласирање на производите кои се произведени во Македонија на пазар од над 660 милиони потрошувачи, без плаќање на царини и останати надворешно трговски такси. Вице-премиерот Пешевски се задржа на презентација на квалитетот на едуцираната работна сила и на отвореноста на владата за поддршка на приватните бизниси, како и на намалувањето на административните бариери за водење бизнис, реализирано преку проектот Регулаторна гилотина. Председателот на Стопанско-индустриската комора на Дубај позитивно ги оцени поволностите кои Македонија ги овозможува за странски инвеститори, истакнувајќи дека посетата на премиерот Груевски на Емиратите доаѓа во позитивен момент и од исклучително значење за напредување на меѓусебната соработка. Активно работиме на меѓународната експанзија и на идентификување на нови пазари за нашите бизнис членки. И оваа посета не можеше да дојде во подобро време, затоа што ние секогаш бараме нови можности и релации. Инвестицијските можности кои Македонија ги нуди во сферата на агробизнисот, производството на храна, информатичко-комуникацијските технологии, текстилната индустрија и во индустријата за автокомпоненти имаат синергија со Дубај. Веруваме дека има мноштво можности за понатамошна билатерална соработка. Во ситуација кога трговијата меѓу двете земји е недоволно развиена, треба да работиме на нејзино интензивирање и да капитализираме заедничка корист за двете земји, базирани на средината и политиките кои ги правиме. Директорот на ТИРС ги истакна поволностите кои се овозможуваат за реализација на инвестиции во нив, како што се даночните ослободувања. Емиратот Дубај располага со економска моќ од околу 100 милијарди долари годишно бруто домашен производ, што значи дека не само што тука е многу развиен процесот на привлекување на инвестиции од целиот свет, но уште повеќе луѓето и компаниите од Дубај разгледуваат на кој начин подобро да го пласираат нивниот капитал во странство. И она што го направивме денеска е средбата со Дубај Чембер, значи со Стопанската комора на Дубај, која има над 170.000 членки, и она што Македонија го представува е многу важно на кој начин ќе се представи пред сите тие компании за тие да најдат интерес соодветен во различни дејности во кои тие работат, за Македонија да искористат за пласирање на своите производи или преку Македонија да дојдат на европскиот пазар. Комората на Дубај е најголема стопанска групација во Емиратот во која членуваат над 170.000 стопански субјекти, чиј што вкупен годишен обрт на средства надминува 100 милијарди американски долари.